Дел програмата, кој што ја води НАСА, ги обединува наставниците, учениците и граѓаните заеднички подобро да ја разберат земјата и циклусите на планетата Земја. Затоа сме среќни што овие ресурси од Глоб програмата одат и во раците на младината во Северна Македонија да спроведуваат експерименти и да собираат собствени податоци за земјата и природата околу нив. Подоцна и нашите активисти од Чешка република ќе започнат да зборуваат за серија експерименти и за други активности и ќе ни се придружат и наставници од Хрватска, Словенија, Црна Гора и Северна Македонија. Навистина е значено што ова акција глобална за спасување на земјата, односно вклучување на децата, учениците и наставниците во заштита и спасување на земјината топка или на земјата планета, навистина е значајна и ми е драго што се враќа во нашата држава благодарение на нашите партнери, Американската амбасада. Ова е навистина екстремно важна благородна мисија, која што е многу важна за нашата иднина, за заштитата на животната средина, може да се обезбеди само ако ја изучуваме и мора да ги едуцираме младите генерации, да се грижат за животната средина која што ќе ја наследат од нас.